Мамографот во Кочани во просек го користат по 100 жени месечно. Од почетокот на неговата набавка до сега се заведени 500 прегледи на жени од оваа и околните општини. Истакна министерот за здравство Никола Тодоров при денешната посета на општата болница. Започнавме и со скрининг за рак на дојка. Интересот е одличен. Планот е да се направат, да има во мој термин ставено 1000 прегледи мамографски во текот на годината и 1000 прегледи во делот на скринингот, што значи планирани се 2000 прегледи на мамографот за оваа година, што е одлична бројка, особено имајќи предвид дека досега во Кочани немало мамограф, а и не само Кочани, него ја покрива и целата околина. Заедно со мамографот на почетокот на годината со пари од државата во Кочани се набави и нов биохемиски анализатор, со кој што се овозможи прво сериозно се зголеми капацитетот на испитувањата, бројот на испитувањата кои што се прават, но и типот на испитувањата. Покрај тоа што се намали времето на чекање на пациентите, па не треба да чекаат до 3 сати или 4 сати за резултат, него веќе до 12,5 или 1 завршени се сите испитувања. Вкупно во Кочанската општа болница се инвестирани 22 милиони динари. Реализирани се 60 нови вработувања, 16 лица се пратени на доедукација, 4 на специјализација, а 2 има пријавено за кофинансирање на приватна специјализација. Во делот на идната медицинска помош се вработени 3 лекари и 1 кој е ангажиран како рурален доктор, а набавено е и ново возило. Во моментот располагаме со 5 санитетски возила со легло, 1 теренско возило и 2 лесни возила за локална употреба, односно за одење на терен за извршување на систематски прегледи на ученици и за извршување на домашните посета, односно посета на пациентите во нивните домови, земање крв и слично. Тодоров во Кочани се пофали со успешноста на проектот Мој доктор, кој за една година го искористиле 8000 пациенти со ортопедски или невролошки проблеми.